Уставање фрли топката во собрание, одлуката за платите на функционерите била конечна и е во сила 23 март. Тоа значи дека и за последната недела од минатиот месец има повисоки примања за министрите, директорите, но и за самите суди. Сепак од уставен велат дека собранието може да донесе законски измени со кои би биле нивелирани примањата. Овие одлуки не забрануваат законодавецот, односно собранието, да направи интервенции, односно законски измени кои потоа извршната власт ќе ги применува. Очигледно е дека во сите изминати години ова прашање не било поставено. Прв пат се поднесува како иницијатива до Уставниот суд од страна на адвокат. За уставен нема ништо спорно што во рокот само 4 месеци ја донеле оваа одлука, додека други представки стојат во фиука и со години. Тврдат дека лани просекот на одлучување бил сведен на 4 месеци. Членот 4 и членот 1, кои што сега се веќе укинати, предвидуваа фиксна основица од 26.755 денари, додека од друга страна членот 11 предвидува дека пресметката на плата се прави според множење на коефициентот со просечната плата која што била исплатена во текот на минатата година. Предметот е решен за 4 месеци. Ова не е исклучок. Со одлуката за укинување на членовите од Законот за плата на доместоци, уставните суди и премиерот, председателот, собранискиот спикер, но и сите вршители на јавни функции ќе добиваат и двојно повисока плата, дели над 2500 евра. Од повисоките плати за сега се откажаа градоначалниците од опозицијската ВМРО-ДПМНЕ.